Независно од екстремно високите температури, особено за фудбалските навивачи од Северна Европа, тие на скопскиот плоштад ќе можат дополнително да се забавуваат со различни активности во знакот на овој спорт. Фан зона која што има за задача да ги анимира сите посетители и да подгрее целата атмосфера од 11 до 19 часот на 7 и на 8 август, за да ја дочекаме ноќта на фудбалот во Република Македонија, односно одвивањето на Суперкупот во Скопје. Во фанзоната се поставени и трите трофеи на УЕФА, на Лигата на шампионите, Лига Европа и трофеот на Суперкупот, со кои навивачите можат да се фотографираат. Своето присуство во Скопје можат да го овековечат и на фотографија со позадина со логото на Реал Мадрид или Манчестер Юнайтед. Сега само ќе проследиме на преварот помеѓу Реал Мадрид и Манчестер. Убава забава, добра дружба, предпоставувам дека ќе има и се да помине во најдобар ред. Да. Да, да, со пехарите кои што се моментално изложени од Лига Европа, Лигата на шампиони и пехарот од Суперкупот. Тука се забавувам. Најповеќе ми се играше ова тука, да ти кажам од се, а најповеќе ми се свиѓа дечињата што играат тука фудбал. Па да ти кажам највише од секој, мислам дека Реал ќе победи. Мислам ќе го сочува купот, пошто они се сега подобри од Манчестер. Во обид да бидат што подобри домакини, градските власти на плоштадот донесоа и музичари, Симона Попоска, диджеите Мац, Контру и Бранчес денеска, а за утре се најавени настапите на Сара Мейс, диджеј Дела, Браз Брадарс и диджеј Боби. За уште повпечатлива атмосфера, скопското кале од неодамна е осветлено во сино бојата на Суперкупот.